Ниту 40 дена на функцијата не е беа доволни на градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска да најде за потребно да застане пред камерите на медиумите и да ги одговори на јавноста големиот број прашања кои се наметнуваат секојдневно. Наместо тоа, таа денес свика новинарски брифинг и информираше за делот тековните градски работи. Новогодишните празници наближуваат, а многу работи околу украсувањето и прославата биле ставени на чекање заради изминатите избори. Па дели на тоа го припиша Арсовска за доцнетото украсување. Винтерленд вели дека и годинава ќе има, но двојно поевтино од тоа што го чинеше поранешниот градоначалник Шилегов во минатото. А новата година ќе се дочека со македонски музичари со кои во моментов се преговара. Иако едно од главните предизборни ветувања на Арсовска беше бесплатен јавен превоз за сите, таа сега најави дека тоа може да се реализира најрано за две години. А ќе почне од 1 јануари со бесплатно користење на автобусите за оние категории граѓани на кои во меѓувреме ова им било скратено, како пензионерите и лицата со попреченост. За истот информираше новиот директор на ЈСП, кој најави враќање на ноќните линии, но и повеќе автобуси на градските улици. Ветувањето за бесплатен јавен превоз ќе се реализира, секако со поддршка, финансиска поддршка на градот, меѓутоа и ресурсите кои што ги има јавното сообраќајно претпријатие ќе допринесат за подобрување на финансиската состојба. Функционирањето на жичарата е секако профитабилна работа, треба да биде профитабилна работа, бидејќи во моментов и таа не работи рентабилна. Во меѓувреме градоначалничката информираше за ревизија во тек на сите проекти и функционери од предходната градска власт, затоа што тврди дека ја затекнала касата со 50 милиони евра долг и во лоша финансиска состојба. Нешто за што засега нема реакција од незиниот предходник. Арсовска тврди дека за тоа имала и закани од луѓе, за како што вели да не ги открие постапките за незаконско работење на незините предходници.